Сега е вистинскиот момент, влегваме. Клај нагла. Да, ќе ја клам нагла и нема никогаш да ја најдеме повеќе во. Јас осеќам само ладно и ништо друго освен ладно. Ама многу е ладно, брат, премногу е ладно. Премногу, премногу е ладно. Како да ме боцкат игли во ногата. Дај, не заебавај веќе. Оти, бе, како е? Шо е ова? Излегва сонцето, слагам. Абе, на пауза е, сега ќе се врати за 5 минути. Сонцето се враќа полека од пауза. Леле, бе, дува, брат. Абе, тоа е лошо. Човек, брат, преладно е. Тој што има дојдено тука и што има допрено водата, знај дека водата е преладна. Ноцете ме болат. Сонце, те молам, греј ме. Сонце, каде си ти? И сега таман ќе пробаме да влеземе, пак ќе го снема. Знаеш што ти се случува? Ти се фризнува мозокот. Не, ти се Не, брат, ноцете само што ми се во вода е страшно. Ја питам дали ти ќе гледа. Ајде. Ти се врти, брат. Како бе, брат? Не прскај, не прскај, не. Баба Боуи. Ама не прскај. О, цело тело ти вибрира. Дали те боцка нешто онака? Да, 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 да. Аз осеќам голема Брат, ноцете жештина, болат. ама е ладно. Ти гори телото. Јас осеќам само ладно и ништо друго освен ладно. Иво е легенда, брат. О, брат, не си свесен колку е убаво. Цело тело ти вибрира, ама убаво. На вибрации си моментално. GoPro-то од ладно ќе се расипи. Каква риба е ова тука? Ангел еден степ понапред до целта. Чекај, чекај, тука вака иди ладното и е многу страшно. Освен ми студи. Малце фалеше да паднам. Не, не, ако паднеш и мене ќе ми испрскаш. Само да не се туркаат, ве молам, вистинова, сериозно. Убаво е, релакс. Најнаш ако влезеш, готово. Прво ќе пробаме да гледаме малце под вода. Само не ме туркај, те молам. Не бе, не ги Кога го снима. обањаш лицето, онака по... Чекај. Не е толку ладна веќе водата на лице. Ти си богот на ладното. Со се гласа сега, добро? Абе, немој да Се губиш целина. Целосно губење си правиш. Моментално влегов со купачите, страшниот дел е поминат. Веќе тука е малце по... Добри сте. Добри сте. Брат, брат. Не е хумано. Ова езеро треба да е забрането за капење. Толку јас brain freeze. Немаме крпа. Ќе легниме. Кој пат ти ова што се капиш тука? Шести пет, ти Шести. Добро, истрениран си. Ноцете ми одат, ама мозокот ме враќа. Да, да, ето. Не можам да влезам. Влегвај, влегвај. Може. Ми звонка телефонка. Зошто ми спрска? Зошто ми спрска? Огромна болка осеќам во секој дел од моето тело. Многу е fucking ладно. Не мисли на ладното. Не ми е сега толку ладно. Онака се осеќам послободен. Леле, добро. Е, сега таман го реков, ова почна да дува. Експозиран. Зошто сега ова го направи? Ја прскаш водата? Верувам во тебе. Ама така, знаеш како мислам дека... Немој да ме прскаш! Ментални... Сонцето печи најмногу што може. До колку да одбројувам? До три. Еден, два. Брат, брат, не е можно. Не е можно толку е ладно. Нема поладна вода. Сега ќе пливам. Камерата не знам как ќе заврши. Воедно беше најстуденото и најјакото капење во животот, ама е преладно и мора да излезам. О, ама не е страшно надвор, бе. Малце како да ме пецка на она, беше прејако, не можам да речам не. Буквално се капевме ние и уште едни луѓе до нас, никој не се капи. Ментално ме збуне водата, онака. Кога ќе дувни ветер, е многу ладно. Ќе си клам мајца. Ова не е возможно. Ова беше многу подобро. Тука нешто се случува. Ќе одиме да го посетиме прво Иво, да видиме како си лабави, дали е истоштен и кои се неговите планови во иднината. Еве го Иво. Како се осеќате? Извинете вака во спиење што ве фативме, ама ние сме од продукцијата и мора да направиме едно кратко интервју. Се осеќаме никогаш, како никогаш подобро. Како никогаш. Чекај, шо? Ама да, да, никогаш готово. Подобро не сме се осеќале, многу е добро. Да, ете како се добро кревет ова, меко е, чекај да видиме. Стварно е. Да, бе, топ, топ, топ. Ем, ова е брачен кревет, види, има тука простор за уште една персона. Не ми треба нити персона, ни ништо. Јас те напуштам да го видиме другиот спијач што има да кажи. Сите си имаме најдено по еден камен на кој ќе си легниме и ќе си одмориме. Ангел се тепа, нешто се случува таму. Има некоја борба со невидливи суштества. Шо е работата? Пчели, оси. Вие, Ангел, како се осеќате? Уф. Дали може да биде подобро? Не може да биде. Не може да биде. Јас мислам дека Потполно се согласувам со вашата изјава. Животот е предобар сега, значи не може подобар да стане живот. Дали мислите дека овој простор ќе ви биде вас добар за престојување? Мислам. Да, ова е мало апартманче. Ќе се овркамира и ќе се преинсталира. За мене овај камен си го обезбедив, мислам дека е убав, така е, како за мали луѓе. Имајте пријатен одмор. Благодарам и вие уште поубав од мене. Јас си седнувам тука и тоа е тоа. После малата дремка си најдовме игра да фрлиме шо е можно поголем камен во водата. Колку е бе сатот, човек? Ајде, Ангел, покажи ги твоите сили. Тоа зборам, бе. Мене ме пржи кожата. Леле, колку бубачки има на каменот. Фрлај го, пукај го, одма да си го пукну. Бомба. Бомба. Иво си ужива, си се радува на животот. Уживанци е, може вака правам некои неартикулисани звуци. Сега вака, ќе пробам да направам едно пливање до него. Си велам дали да се искапам или не се искапам. Е, тоа е прашање за кое треба да се размислува. Тоа е прашање без одговор. Е, па тогаш зошто размислуваш? Одговорот е многу тежок. Одговорот се крие под некој камен. Многу комплицирано. Онака, ако оттрниш некој од камењата, ова ако го трниш, внатре го има одговорот. Е, сега, ако сакаш да се потрудиш, можеш. Како да го кренам? Е, па сега некогаш не е лесно, не можеш секогаш ти одма да го најдеш одговорот, ќе окрениш каменот, малце ќе потфатиме лево, десно и ќе го видиш одговорот. Да, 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 да. Ме чешка наџето, бидејќи сум исказан на 13 места. И јас дур спиев, некои суштества ме лазеа. Мене бумбари ме касаја, скакулци ме скакаја, муви ме лазеа, пајаци ме касаја, све ме касаја, бе. Пред бегање одиме на една кратка прошетка. Сакаме да одиме вака покрај ова, оп, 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 оп. И онда има една голема карпа која сакаме да ја посетиме. Сега имаме едно одење по карпите, малце поголемо одење. Тука е крајот на петтата епизода. Купете си „Не ми соли памет“ блуза или „Чичко човек“ мајца на ib.mk Instagram профилот. Тоа го имам кажано едно 10 милиони пати. Бапнете лајк, стиснете сабскрајб, уклучете го ѕвончето и се гледаме во наредното видео. Чао!